Слоганот на Урбан Фест е живите статуи и останатите. Значи, најавивте и музички дел од фестивалот. Може ли малку околу програмата за... Точно така. Разговарајки со Војо и со останативе луѓе во организацијата, едноставно решивме дека ќе треба да дадеме една музичка нишка во сето тоа. Така да, кратки црти, се сведува на два бенда, Летечки пекинезери и Фолтин. Пекинезери настапуваат во една матине варијанта, која што сматраме дека ќе биде многу добра, и Фолтин го затвараат ивентот. Тоа е со бендовите, а останатите се сведуваат на диджеи, диджеи сетови, тоа се Бугимен, Шурбе и Оги и Маци. Значи, една градска урбана приказна, градски ликови кои што не сматраме дека ќе остават еден убав белег и биде тоа добар ивент. Значи, ветувате добра заба? Апсолутно. Мимо тоа, значи, едноставно, статуите ги ставаме во преден план, живите статуи. Ова е се само една добра забава, стимул за да луѓето дојдат и си поминат убаво. Епа, еве зашто се работи. Ве каниме сите да дојдете на Урбан Фест во Скопје, на фестивалот на живите статуи и останатите да уживате во богатата програма. На сквер Јадран на 28 и 29 април оваа година. И до година ќе биде, ама оваа да дојдете сите. Да не одите во Грчка!